Али ај сега да оставам респираторни проблеми на плуќа, да се навратам на газот. Поточно на моите хемороиди. Се будам ја еден ден така са бајле, шо да видам под мене тоа чаршав од крв. Пробуричкав да не најдам некоја коњска глава као кум еден. Шо му знаеш, си викам, банкиве со коњскава глава да не сакаат да ме подседат дека им дужам пари. Пошто банкиви не се ништо друго освен рекетари и лихвари. Али пошто не најдов, нели, коњска глава, видов дека крвта ми лие, шо би рекла таа од куратица, директ од газов. А газот ме боли, шо би рекле прилепчани, ебаго си го наебал. Ебаго си го наебал. Ова е многу добар слоган за секоја кампања у Прилепско. Еве да кажеме, на билбордо пиши: ако земиш мито, ебаго си го наебал. Ако речиш дека лидеро нема појма, ебаго си го наебал. Ако го чепниш негојот братучет, ебаго си го наебал. Хајде да не јадам ја гомна ебаго, ја да не го наебам, да си се вратам ја на газот. Значи се будам, гледам крв, одам право у веце, шо да видам? Хорор. А гзот црвен као кај оние бабунине у зоолошка. Се исплаши, вика морам на лекар. Ама не смеам да идам кај матичнава. Еднаш и бев со ешерихија коли у грло, ако ја отидам сега со дефектен газ, а газот нели е познат као родно место на ешерихија коли, може свашта да посумља. И шо да ја кажам бе, ало, ме боли газот, ми тече крв, знам шо ќе ми каже, иди одма у тие специјалистичките клиники, може е нешто опасно. И право да ви кажам, многу се исплаши. Бе, шо се вика, на човек ауспух на кола ќе му затропа, па ќе се исплаши, а камоли газот да му тропа. Ја правец со една од оние приватни клиники што се викаат Свети овој, Свети оној. Влагам внатре и тамо гледам напишано со големи букви: добре дојдовте во Свети овој. Си викам, шо е ова бе? Болница или Охридска архиепископија? Као да сакаат да ти кажат: слушај шефе, ако овој светецов не ти помогне, ние ич. Ние сме ти овде само за фискална, така да свети у рацете на овој баткава од иконава. Шо да се прави? Таков е бизнисот, не можеме да преземеме одговорност. Ако се излечиш, ќе кажеш браво, лекариве беа стручни, а ако не се излечиш, ќе речеш добро сеа, Божја работа, светецот така сакаше, се беше во негови раце, ама ете не успеа. И ја така додека го гледам нели светецов на иконава, ми текнуе како се вика болниците пред 30-40 години во таа старата држава. Имаше, например, една болница се викаше Воено-медицинска академија у Београду. ВМА. Бе, кој ќе чуе болеста незиното име, одма ќе избега од тебе. Пази, имаш воена, што значи војска, моќ, тенкови, авиони. Имаш медицинска, што значи знаење, наука, точно диагностицирање, апарати, технологија. И што е најважно, имаш академија, што значи си имаш работа со академици. Али некои вие нашиве што те прскаат со мочка против уроци. Него имаш работа со београдски академици, бе. Тоа беа болници. А не овие нашиве вади се на светецот. Едно, две светецот. А тој светецот и онака цел живот го поминал у испосништво, ни вода пиел, ни леп јадел, па кој ќе му нагрнат еден куп пациенти, нормално не може да искочи на крај со нив. А баш кај овие нашиве доктори, бе. Побрзо ќе ги најдеш у Солун, како со шопинг им се одмаздуваат нова грциве за името, отколку ќе ги најдеш што ќе ги најдеш на клиника. И ја така седам си размислувам и си викам, чекај бе, ние можеме да смислиме, имаме подобри имиња за болници од овие светциве бе. Еве да кажеме, зашо некој од болниците не си ја крстиме народен херој Васил Антевски Дрен? Застанеш пред болницава и си речеш: болен влегуем, здравко Дрен излегуем. Или ич не излегуем. Мислам, ако ми се уарни смештеот со сестриве тамо внатре. И така пун себе влагаш кај докторов. Али ја не влегов пун себе која влегов кај овој мојот доктор. Зашо веќе имав искрварено пола литар и ќе искрварев цел да немав бутнато од онаа екстра сензитив со 4 крилца.
Абе, алал да ви е, значи, на вас жени, бе, како успевате да одите со тоа бутнато позади, бе? Не, стварно, мислам, со таа екстра сензитив, вака кој ќе пуштат еден чекор, абе, не можеш да приметиш дека има екстра сензитив. А ја, која влегов кај тој докторот, влегов као она пингвинчено Чили Вили. И влагам кај него, он беше некој, не знам, хирург специјалист, хирург за газови, или латински кажано примариус анус. И ја влагам кај него, он ми вика, нели, јас се соблекувам, он ме гледа и ми вика: "Од кога ти е крварењето, момче младо?" Викам: "Не знам, не се сеќавам." "Како?" Викам: "Не се сеќаваш?" Така, викам: "Не се сеќам од кога крварам." "Ама чекај, мора да се сеќаваш, па газот е твој, така, крвта е твоја, така, мора да се сеќаш." Викам: "Не знам, не се сеќавам, знам синојка си легнав, ама не се сеќавам кога точно легнав. Ама знам дека кога легнав ми беше убаво ладничко на газот и не се сеќавам кога сум почнал да крварам." "А да не се сеќаваш на нешто друго од минатата ноќ?" "Абе, докторе," му викам, "ја не се сеќавам кога сум почнал да крварам. Ама многу добро се сеќавам дека синојка бев у кафана. Таму изедов кило јагнешко. Испив 2 литри вино. Мавнав цела тегла феферони, се препушив, си дојдов дома и си легнав. И кога си легнав, докторе, си легнав сам. А обично и кога легнувам со некој, докторе, легнувам со женска и секојаш легнувам од позади. Така да твоите педерски инсинуации те молам да си ги оставиш за себе, затоа што ја кога легнуем, не легнуем со некој зад мене, ако тој некој не се вика Зит у спална соба. Затоа твоите предпоставки, доктор, чувај ги за себе, зашто моето крварење од газот не е од негова противприродна употреба, туку ќе да е од нешто друго. Јас затоа дојдов ти да ми кажеш од што тоа ја крварам." "Немој да се дереш, момче младо. Го вознемируваш овој наш заштитник, овој наш светец на иконата, па може да се налути и да не ти помогне да се излечиш. Може би твоето крварење од газот не е ништо страшно." Види, бе, докторе, може тебе не ти е страшно, пошто Сабајле си се разбудил до твојата трета жена која има непуни 20 години и која спие гола од 8 март до 11 октомври. Али мене, докторе, ми е страшно, пошто се устрав од страв. Мене ме фатила онаа народната крв ке сереш мамето твое. Ете таа клетва ме фатила. "Немој да се дереш, момче младо, ке те фати некој грев, некој проклетство од нашиот светец ке падне врз тебе. Смири се, смири се. Сега јас ке го испитам твојот анус и ке ги проверам цревата, ке ти направам колоноскопија." Викам: "Ке ми направиш шо? Каква колона у газот ке ми направиш, докторе?" "Немој да се плашиш, воопшто нема да те боли." И само што кажа така, луѓе кои извади едно апаратче со намотана сајла на него цирка 15 метара. А на врвот на сајлата имаше едно окце. "Ајде сега,